Дневник на Кајадан во 20 часа, добро вечер. Еве ги настаните кои го одбележа денешниот ден. Зоран Заев пред претениците ги представи кандидатите за заменици министри. Лидерот на ВМРО ДПМН Никола Груевски на состанок во Брисел. Катната гаража во Кавадарци функционира нормално. Утре стартува петото издание на фестивалот на улични артисти Баскер Фест во Велес. На денешната собраниска седница пратениците дебатираат по предлозите за заменици министри во владата на Република Македонија. За премиерот Зоран Заев предложените министри се лица кои што ќе работат во интерес на граѓаните, почитувајќи го уставот и законите. Пратениците на ВМРО ДПМН е со низа забелешки. Колешката Дијана Иванова работеше за ова. Во собранието на Република Македонија дебата за избор на заменици министри. Премиерот Зоран Заев во своето обраќање пред претениците рече дека предложените кандидати ја знаат својата одговорност и ке работат во интерес на граѓаните, почитувајќи го уставот и законите. Беки Максути е предложен за заменик министер за одбрана. За заменик министер за внатрешни работи предложен е Агим Нухиу, во Министерството за правда Оливер Ристовски, во Министерството за надворешни работи Арта Точи, во Министерството за финансии Ширејте Елези, а во Министерството за економија Кире Наумов. Власте Димковиќ е предложен за заменик министер за земјоделство, шумарство и водостопанство, Гоце Чакаровски за здравство, Висар Гани за образование и наука, Елми Азири за труд и социјална политика, Дејан Павловски за локална самоуправа, Владимир Лазовски за култура, Александар Бајдевски за информатичко општество и администрација, Рамзи Мехмети во Министерството за транспорт и врски и Јани Макрадули за заменик министер во ресорот Животна средина и просторно планирање. Изградивме една стратегија заедно во владата да навистина министрите ги поделат делокругот на своите активности и задачи и со замениците, и со државните секретари, но споделувајќи и по хоризонтала и по вертикала рамноправно активности и задачи на сите учесници кои што треба да бидат сервис на граѓаните. Се работи за истакнати личности, професионалци, голем дел, но и политички истакнати личности кои што имаат сериозна мотивација да се вградат во извршната власт, служејќи им на своите граѓани, рамноправно еднакво со министрите и државните секретари. Опозицијата се сомнева во кредибилитетот на предложените кандидати. Во однос на персоналниот состав на замениците министри, можам да видам дека ова што вие денеска го нудите, е несрекно понудени предлози од политичките партии кои што вие треба да го наречете свој тим за реформи. Со овој тим, господине Заев, ниту јас, а верувам дека и вие не верувате дека ќе има успех. Заменик министер за надворешни работи, предложена е кандидатката господја Арта Точи. Ние во изминативе неколку дена веќе видовме повеќе контраверзни потези кои што се однесуваат на надворешните работи. Но дали господјата Арта Точи, тоа е големо прашање, се уште стои на своите ставови, објавени во научен труд, дека Западна Македонија требало да припадне на Албанија. Нова собраниска седница, претениците покри изборот на заменици министри, треба да ги разгледаат и годишните извештаи на неколку институции. Председателот на ВМРО ДПМН Никола Груевски со партиска делегација денеска во Европската служба за надворешни работи во Брисел се сретна со високата представничка за надворешна и безбедносна политика на Европската унија Федерика Могерини. Валентина Михайловска повеќе за оваа средба. Председателот на ВМРО ДПМН е Никола Груевски. Денеска остварува средба со високата представничка за надворешна и безбедносна политика на Европската унија Федерика Могерини. Тој во рамки на тридневната посета на Брисел е придружуван од партиска делегација. Груевски во Европскиот парламент. Синоќе се сретна со председателот на Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент, Дејвид Мекалистер, како и со председателот на Европскиот совет, Доналд Туск. Со двајцата разговарав во правец да се помогне на Македонија, да се пренесат информациите од Македонија, што е она што се случува и што се очекува да се случува, и како може понатаму Македонија да напредува.
Оно што ми беше главната поента на мојата дискусија беше дека Македонија предолго го чека членството во Европската унија. Дека тоа ни е одамна заслужено. Направени се повеќе бранови на реформи. Никола Груевски има закажано билатерална средба со известувачот за Македонија во Европарламентот Иво Вајгл. Укажав дека е време да се најде начин да и се помогне на Македонија да ги почне преговорите, не да зборуваме за одмрзнување на препораки и слично, да зборуваме за почеток на преговори, отворање на поглавја и завршување на тие преговори и членство на Македонија во Европската унија. Од тој аспект укажав дека ние сме подготвени во парламентот на Македонија да дадеме поддршка за се што ќе процениме дека ќе биде од корист за граѓаните и од корист за државата. И нормално како опозиција и да критикуваме тоа што ќе дојде, ќе сметаме дека можеби не е најдобро сочено и обмислено. Груевски и делегацијата која ја предводи, предвидено е да имаат и билатерални средби со челниците на Европската унија. Тие средбите ќе ги искористат за унапредување на соработката, како и за забрзување на македонските евроатлантски интеграции, со оглед на тоа што агендата за итно членство на Македонија во Унијата и НАТО е врвен приоритет на ВМРО-ДПМН и неговото раководство. По оштетувањето на металната конструкција и кражбата на пет затегнувачи од модуларниот паркинг кој се наѓа во центарот на Општина Кавадарци, Општината превзеде мерки по извршениот увид од страна на изведувачот. Констатирани се оштетувања кои не ја нарушуваат статистичката стабилност на објектот, но влијаат врз долготрајноста на користењето на истиот. Општина Кавадарци ја информира јавноста дека по извршениот увид на оштетувањата на катната гаража од страна на изведувачот, констатирани се оштетувања кои не ја нарушуваат статистичката стабилност на објектот, но влијаат врз долготрајноста на користењето на истиот. Во функција на враќање на првобитната состојба, при обиколката е направена и спецификација на деловите што недостасуваат, а кои неодамна беа предмет на кражба. Откако Општината истата ќе ги набави, тие ќе бидат вградени во модуларниот паркинг на местата каде што недостасуваат. Општината апелира до возачите кои го користат паркингот строго да се придржуваат до пропишаните сообраќајни знаци, особено во однос на дозволената тежина и висина на возилата во услови на нормално функционирање на гаражата. Истовремено, од локалната самоуправа уште еднаш апелираат, доколку граѓаните забележат било какви сомнителни действија врз објектот, за истите да ја информираат Општината и надлежниот полициски орган. Катната гаража повторно е ставена во нормална употреба, информираат од службата за односи со јавноста при Општина Кавадарци. Со директни плаќања во 2017 година земјоделците треба да добијат финансиска поддршка од скоро 100 милиони евра. Средствата се распределени во сите делови од аграрот, а најголемиот дел од парите се наменети за покривање на трошоците за растителното производство. Финансиска поддршка од речиси 100 милиони евра директни плаќања во 2017 година треба да добијат земјоделците. Најголем дел од парите се наменети за покривање на растителното производство, иако ќе бидат распределени во аграрот. Повеќе од 32,5 милиони евра ќе добијат земјоделците за растително производство, додека сточарите 19,2 милиони евра. За субвенционирање засега остануваат досегашните мерки за дополнителната финансиска поддршка за развој на земјоделието, помошта за осигурување за младите земјоделци, регистрираните земјоделци, за нивите и фармите кои се наоѓаат на планинските неразвиени подрачја, како и помошта за штетите настанати од временските непогоди. Во зависност од културата која се одгледува, висината на поддршката учествува со 5 до 50% од вкупните трошоци. Пријавувањето и крајните рокови за почеток и крај на исплатата на парите поради сезонскиот календар се одредени со годишен календар. Финансиската поддршка секоја година први ја добиваат тутунопроизводителите. Продолжуваме понатаму со информација од МВР. 33-годишен велишанец СК заработи кривична пријава од страна на СВР Велес поради основи на сомнение за сторени кривични дела, кражба и оштетување и неовластено навлегување во компјутерски систем.
Кривична пријава за работи 33-годишниот Велешанец СК од страна на СВР Велес поради основи на сомнение за сторени кривични дела кражба и оштетување и неовластено навлегување во компјутерски систем. Имено, како што соопшти МВР, на 13 август минатата година, во периодот од 20 часот до 20 часот и 30 минути, пријавениот преку незаклучена врата влегол во куќа на улица Коленеделковски во Велес и одзел една женска чанта во која имало 10.500 денари, мобилен телефон и банкарски картички, со што се стекнал со противправна имотна корист од 22.000 денари. Истиот ден, во 22 часот и 58 минути, со предходно украдената картичка, пријавениот од банкомат во експозитурата на Тутунска банка на улица Илинденска во Велес, подигнал парични средства во износ од 4.100 денари. Во организација на Црвен крст Кавадарци, Институтот за трансфузиона медицина денеска беше организирана првата летна крводарителска акција. На акцијата беа собрани 25 единици крвна плазма, а истата беше наменета за сите хуманитарни граѓани. Во летниот период потребата за крв е поголема за разлика од вообичаеното. Сите крводарителски акции во лето се добредојдени и придонесуваат да се задоволат потребите на институциите. За таа цел денеска се одржа првата редовна летна крводарителска акција наменета за граѓанството, а се реализираше во општинската сала. Оваа крводарителна акција е организирана од Институтот за трансфузиона медицина и Црвениот крст во Кавадарци. Ова е една од редовните крводарителни акции. Одзивот е добар до сега, но до крајот на акцијата може да кажеме конечни бројки какви ќе бидат и најавени се поголем број на дарители. На денешната крводарителска акција беа собрани вкупно 25 единици крвна плазма. Бројот на првократните дарители денеска пак бил помал, вели доктор Кацарски. Првократните дарители најголем одзив имаме во средните училишта. Тогаш има најголем број. Летниот период првократни дарители реално имаме помал број на таков тип на крводарители, но сепак голема чест и почит кон тие што и се јавуваат, поготово во ретки случаи кога треба и фамилиарно да се дарува и во ургентни ситуации, има и такви дарители, но реално тој број е помал. За сега резервите на крв кои се складирани во Институтот за трансфузиона медицина се на задоволително ниво. Според пропорционалноста на крводарителските акции и застапеноста на крвните групи, потребата од одредени крвни групи и РХ фактори е солидна. Исклучително во одредени моменти се организираат вонредни акции наменети за бараната крвна група. Состојбата во Македонија со резерви на крв е на задоволително ниво и планот и програмата на Институтот за трансфузиона медицина, креиран заедно со Црвениот крст на Република Македонија, е на задоволително ниво исполнет и реализиран, така да залихите се на задоволително ниво. Следната крводарителска акција ќе се одржи при крајот на месец јули во просториите на Обштинската организација на Црвен крст Кавадарци. Богата културна понуда во јуни во Обштина Велес. Имено со стартувањето на Баскер Фест во Велес започнуваат сите културни манифестации кои локалната самоуправа ги организира на отворено во текот на летото. Баскер Фест представува уметност, улична култура од целиот свет, вели Катица Чадиева од Обштина Велес. Петок и сабота се деновите кога велешани ќе можат да уживаат во перформансите на уметниците од 19 до 22 часот. Со стартувањето на Баскер Фест во Обштина Велес започнуваат сите културни манифестации кои локалната самоуправа ги организира на отворено во текот на јули и август. Баскер Фест представува уметност, улична култура од целиот свет, вели Катица Чадиева од Обштина Велес. Петок и сабота се деновите кога велешени ќе можат да уживаат во перформансите на уметниците од 19 до 22 часот. Тоа се уметници кои што својата уметност не ја продаваат за профити и комерцијално, туку едноставно сакаат на луѓето да им покажат до каде може да оди човечката вештина и тоа на јазик кој што е разбирлив за сите народи.
Ова година исто така ќе има уметници од Австрија, од Бразил, од Соединетите Американски држави, од Русија, од Украина, значи од целиот свет буквално. Чодиева истакна дека ова е можност граѓаните да видат акробати, жонглери, кловнови, како и марионета, куклена представа, флешмоб инсталации кои за прв пат ќе се одржат во нашиот град. Перформансите ќе се случуваат на неколку локации во Младинскиот парк. Трет ден во Собранието на Република Македонија, членовите на Ресурната комисија дебатираат на прашањето за иницијативата за продолжување на породилното отсуство. На Охридскиот аеродром Свети Апостол Павле пристигна првиот чартер авион со туристи од Полска. Колешката Наташа Смоковска-Јовановска од регионалната ОДВА телевизија го подготви прилогот за туристите од Полска. Вестите од Македонија. Оптоварување на буџетот и намалување на работните навики кај жените. Ова е ставот на пратениците на СДСМ. Наспроти нивните колеги од ВМРО-ДПМН, кои сметаат дека продолжиното породилно отсуство ќе придонесе за правилен раст и развој на новороденчињата. Три ден во Собранието на Република Македонија, членовите на Ресурната комисија дебатираат по ова прашање. Иницијативата за продолжување на породилното отсуство започна како граѓанска иницијатива, која поради технички недостатоци не влезе во собраниска процедура. Сега истата иницијатива во собраниската процедура ја воведоа пратениците на ВМРО-ДПМН. Првично, предлогот закон е идентичен со една граѓанска иницијатива која што ја добивме пред недела две, од подпишано 217 мајки, но поддржано од повеќе илјади мајки. Беше организирано само на неколку места за да се соберат тие 100 подписи колку што е потребно по законот и понатаму си одбра представник кој што би ја бранел. Истата беше отфрлена наводно поради тоа што беше неуредно. За да се убрза тоа во разговор на комисијата, тие кажа дека не би им пречело доколку сите политички партии им помогнеме тоа да оди побрзо и да го предложиме како закон за промена на законот за работни однос. А дека иницијаторите, 270 мајки не се откажуваат од барањето за продолжување на породилното отсуство, докаса нивната најава дека од 27 до 3 јули тие повторно ќе собираат подписи за измени на законот за работни односи. Пристигнаа првите 220 туристи од Полска кои ќе летуваат на Охридско-Струшката ривиера. Со меѓународниот воздухопловен кест воден мост во форма на виночито со традиционална македонска закуска погачи и сол. Утрово беа пречекани на аеродромот Свети Апостол Павле во Охрид. Туристите вела дека за прв пат се во Македонија и очекуваат убав престој. Моите пријатели ми кажаа дека Македонија е многу добра земја и сакав да ја видам. За Македонија не знам ништо, но се надевам дека ќе дознам повеќе. Министерот за транспорт и врски Горан Сугарески истакна дека ќе работат во насока на зголемување на бројот на туристи. Нашата заложба како влада на Република Македонија е да унапредуваме авиособраќајот во Република Македонија и да направиме се колку што можеме повеќе туристи да дојдат и да ја посетат Република Македонија. Генералниот директор на ТАФ Македонија Алпер Рсо истакна дека договорот со еден од најголемите полски туроператори Регобис бил склучен во 2016 година. По долгите преговори што ги водеше маркетинг оделот на ТАФ аеродромите во Истанбул. Денеска сме сведоци на првиот лет кој што доаѓа од Катовица со 220 патници. Летовите ќе се реализираат еднаш неделно, а ќе трајат до крајот на месец септември. Габриела Манка Сокулу, собственик на Регобис, истакна дека соработката со Македонија представува огромен успех за нив. Ние сме првиот полски тур оператор што нуди летови автобуски превоз од Катовице до Охрид и благодарение на оваа соработка преку 5000 полски туристи во 2017 година ќе ја посетат Македонија, додаде Сокулу. Нашата агенција нуди ангажмани за одмор во сите држави на Балканот. Сега ви останува вам преку маркетинг активности, добри услови и гостопримство да се наметнете во освојување на интересот на полскиот турист. Како амбасадор од Полска во Македонија Јацек Мултановски истакна дека верува дека туристите може да бидат инструмент кој ќе ги изближи нашите општества.
Ladies and gentlemen, dame i gospoda. Тако некако искористуваме овој момент во интерес на билатералните односи и сакали да нагласам дека бројката на туристи кои доаѓаат во Македонија бележи постојан пораст и да нагласиме дека Полска представува огромен пазар каде што се представени 38 милиони луѓе. Инако авиолинијата Катовице Охрид е само првата рута на која ќе се обраќаат чартер летови од Полска. Следната дестинација од каде што се очекуваат полските туристи да пристигнат на Охридското езеро е Варшава. Мај во Мексико бил месец со најголем број убиства во изминатите 20 години, се вели во владени податоци за криминалот во државата. Биле убиени 2186 луѓе. Предходно најголем број убиени во еден месец во Мексико бил 2131 во мај 2011 година, по јавно достапни податоци кои датираат од 1997 година. Во првите 5 месеци во Мексико се убиени 9916 луѓе, што е за околу 30% повеќе во споредба со 2016 година, кога биле убиени 7638 луѓе. Најголем број убиства се регистрирани во државата Јужна Долна Калифорнија, каде од јануари до мај лани биле убиени 36 лица, а во истиот период оваа година 169. Следуваат кратките вести од светот. Британската кралица Елизабета II ја представи програмата на новата влада за 2018 година во тежок говор, фокусиран на Брекзитот, испуштајќи ги клучните ветувања на премиерката Тереза Меј, која во немилост на народот наместо да ја зајакне својата позиција, остана да ја води земјата со малцинска влада. Кралицата прочита листа од владините намери, традиција секој пат кога парламентот почнува нова сесија. Според медиумите, кусиот говор на кралицата се должи на намалувањето на моќта на британската премиерка Тереза Меј по катастрофалниот резултат од предвремените парламентарни избори, на кои изгуби голем број пратеници. Во својот говор Елизабета II најави формирање нова комисија за борба против тероризмот и спроведување нова стратегија која ќе се однесува на казните за сторени терористички дела и сузбивање на екстремизмот на интернет. Таа најави и нов закон од областта на безбедноста, при што додаде дека владата и понатаму ќе одвојува 2% од бруто домашниот производ за потребите на британската армија. Локализиран е најсмртоносниот пожар во поновата историја на Португалија, во кој загинаа 64 лица, а над 150 се повредени. Пожарот кој избувна во саботата е локализиран, иако на некои места се уште има пламени јазици, соопштуваат португалските власти. Поради високите температури, сувото време и силниот топол ветер, пожарот што избувна во реонот на градот Педро Гао Гранде, на околу 200 км источно од Лисабон, зафати околу 40.000 хектари земјиште. Директорот на Агенцијата за цивилна заштита Виктор Вас Пинто информира дека огнот се уште гори во делови северно од Педро Гао Гранде, поради што се евакуирани жителите на неколку околни села. Тој нагласил дека очекува во текот на следните денови пожарот да биде целосно изгаснат, во што според него ќе помогне и очекуваниот пат на температурите. Побарано е покренување истрага за причините кои доведоа до брзото ширење на огнот од страна на португалскиот премиер Антонио Коста. Според првичната истрага на полицијата, пожарот најверојатно бил предизвикан од удар на гром, пошто брзо се проширил, иако не е исклучена можноста пожарот да бил подметнат. Миграцијата, климатските проблеми и европската безбедност. Ова се главните теми за кои што ќе расправаат шефовите на држави или влади на земјите членки на Европската унија на дводневната средба што денеска почнува во Брисел. Покрај за заедничката безбедност, лидерите на Европската унија на дводневниот самит ќе ги отворат и прашањата за обезбедувањето на нови работни места, економски раст и конкурентност, за дигитализација на Европа и за надворешните односи. Покрај ова, во рамки на самитот ќе се одржи заседание на форумот EU27, односно средба на шефовите на држави или влади на членките од блокот без учество на британската премиерка Тереза Меј, на која што ќе се разговара за процесот на истапување на Велика Британија од Унијата и незината иднина по Брекзит.
Според агендата на овој самит, премиерите на Естонија, Бугарија и Австрија планирано е да ги преземат приоритетите на преседавањето на нивните земји со Европската Унија во следните 18 месеци, од 1. јули 2017 година до 31. декември 2018 година. Според најавата на Метеоалармот од Управата за хидрометеоролошки работи, во текот на утрешниот ден територијата на целата држава ќе биде зафатена со температури од жолта алертна фаза. Граѓаните од целата држава потребно е да ги почитуваат општите препораки за заштита од високите температури, како што се заштита од директна сончева изложеност, избегнување престој на отворено во периодот од 11 до 17 часот, носење светла и лесна облека, консумирање лесна храна и течности. Потребно е внесување поголемо количество течности, најдобро обична вода за пиење. При влегување во возило потребно е тоа одреден период да се проветри. На хронично болните лица им се препорачува редовно земање на пропишаната терапија. Во текот на ваквите екстремно топли денови останете во затворени простори, пред се климатизирани, а при необходен престој на отворен простор во овој период да се најде можност за почести одмори по ценка. Доколку ви се потребни информации препораки за заштита од топлотен бран, континуирано се дистрибуираат на интернет страницата топлотнибранови.мк. Ова е и последната информација за ова информативно издание. Јас ви благодарам за вниманието и од мене пријатно.